факултетот за туризам и бизнис логистика. Еве со Славица да започнеме. Славица, која година си на туризам? Јас сум 4-та година од хотелско-ресторанска насека. Така. Да. Хотелско-ресторанска насока, Так. 4-та година. 4-та година. Завршуваш полека. Завршувам, да. Цело време овде во Скопје студиите? Цело време во Скопје, редовен студент. Така. Е одлично. Работиш некаде или? Сега за сега не работам, меѓутоа понатаму планирам и да работам. Добро, дали значи дека јас знам дека туризам и бизнис логистика котираше меѓу сите факултети на универзитетот Гоце Делчев прилично високо и имаше голем интерес. Дали значи дека полесно се наоѓа работа со овој факултет? Па би рекла дека да. Значи факултетот ни пружи многу како да кажам, имаме многу полесно да најдеме работа. Значи и во текот на студирањето ние убавуваме практична настава, така што имаме поширок круг за бирање на работа. Така, очигледно дека се бара сето тоа, знам дека многу студенти веќе и работеа додека едноставно студира да, и тоа така. е навистина добро. И голем дел замина дури во странство. Така. Се чини. Така. Како си задоволен од она што имаш можноста да студираш на универзитет Гоце Делчев, а сепак во Скопје да си? Затоа што на некој начин се веројатно и трошоците се помали, претпоставувам. Па да, трошоците ни се помали за разлика од другите факултети и мене овој факултет, значи угостителството ми беше и предизвик мене во живот, затоа што јас завршив и угостителско училиште и се одличив, значи понатаму да студирам, да не се откажувам, затоа што и предизвик ми е угостителството и кујната, организацијата, значи менаџирањето и затоа сакав да се надоградам, така. Значи и да учам и понатаку, затоа што угостителството е таква, значи е таква насока што цел живот треба да се надоградуваме, цел живот треба да учиме, секогаш има новитети во угостителството, новитети во кујната и така. Јас да знаеш, Славица, ќе донесевме нешто тука, некое решо, некое тавче и ќе правевме Па може. Жешка кујна, како беше Така, тоа? да, Жешка Можеш. кујна, кај професорот Nebojša. Сашо, заборавивме за жал. Штет. Можевме така да направиме. Со нас е и Моника Малинова, така. Моника. Така, здраво на сите. Која година си ти на факултет? Јас сум 2 година и сум на бизнес логистика, односно насока што е исто така во туризам и бизнес логистика во Скопје. Што е разликата од ова ресторанска, хотелска и бизнес логистика? Има ли различна студиска програма, е така? Токму така, постои голема разлика, значи во овие две насоки ние сме многу повеќе насочени кон бизнисот и сите оние логистички активности, додека пак тие се занимаваат со стрикно со угостителство, хотелиерство и сите тие работи. Ние сме менаџерските делови во сите оние сектори кои што се наоѓаат и во хотелско-ресторанските. Двете се од Скопје? Да. Двете се од Скопје, да, инаку веројатно ако сте од истокот ќе студиравте во Штип, претпоставувам. Так. Ама вака можност да имате. И сега, Моника, и ти велиш менеджмент. Колку сметаш дека во Македонија е потребна таква насока со оглед на тоа дека порано било ќе ти треба кувар, ќе ти треба келнер, приучен можеби и работиш бизнис. Што е суштината во она што очекуваш да го работиш во животот ти? Па вака, значи сите оние што студираме на бизнес логистика имаме прилично високи аспирации и амбиции во однос на менеджментот. Пред се наша цел е се насочиме како менаџери во нашата иднина, бидејќи со тоа што ние го учиме имаме голема област каде што можеме да работиме, фаќаме широк спектар на активности што можеме да ги извршуваме и затоа мислам дека нашиот факултет може да се смета како многу добар избор, нешто што може да ни придонесе во иднина да постигнеме голем успех во нашиот живот. Она што голем дел од студенти, колку што знам, го сака заедно, го сака за време на студирањето, заминува во странство. Дали вас двете можеби вие не за останување, туку за искуство некој или бил ли некој од вас во странство преку овие програми што ги нудеше универзитетот и факултетот? Па да, јас бев во Германија, значи сега оваа година, значи од февруари до мај, бев 3 месеци и од тамошното искуство можам да кажам позитивни работи, затоа што ние и претходно обавуваме и тука пракса, значи за време на студирањето во угостителските објекти и бевме подготвени, значи од тука и така да кога отидовме ние во Германија
Значи бевме толку добро подготвени што добро се снајдовме значи таму, значи не имавме никакви потешкоти за време на обувањето на практичната работа, дури германците се изненадија како ние тука работиме и можам да кажам дека една позитивна работа, значи позитивно искуство со тоа што за време на студирањето ние и обавуваме практична работа, што е значи тоа е плюс за нас и можеме многу полесно да се снајдеме во понатомошниот живот за време на обувањето на работа. Добро, искуството значи добро е, да. Така. И они се многу задоволни од нас како ние тоа се снаоѓаме. Искрено, јас тоа го имам слушнато и од професор доктор Марко Ташков, кој што вели дека во Германија кога нашите студенти ценети се многу. Моника, дали ти имаш намера така нешто или си била веќе? Оваа година не бев, меѓутоа можеби наредната година ќе појдам до Германија. Жал ми е што до пред некоја година имавме можности за Шпанија, меѓутоа сега ни се отежни условите за заминување во Шпанија поради некои си нивни регулативи од таму. Затоа Германија ни остана како друг избор, меѓутоа сите наши студенти до сега се многу задоволни од искуството таму и од досегашните разговори со нив. Мислам дека било интересно да отидам и да видам и да направам некој искуство во однос на мојот факултет, мојата насока. Да отидете и да токму така. И да во животот да ви се најде ова што го студирате и да ви го честитам денот на студентите, меѓународниот ден на студентите денеска. Ви благодарам. Така затоа сме и ние овде. Ви благодарам што учествувате во нашата